Почитувани граѓани, ВМРО ДПМН и градоначалникот Тони Коњановски ја донесоа Битола на работ на банкрот. За 1,5 година Коњановски потроши околу 50 милиони евра, а општината нема пари за ништо. Коњановски противзаконски ги изголеми и даноците за имот за 300%, но пак нема пари во касата за ниту еден од проектите што ги ветуваше. Прашањето е, каде завршија парите на битолчани? Зошто нема пари за прифиталиштето за бездомни животни, нема пари за спортски комплекс, нема пари за планинарскиот дом Копанки. Но затоа има многу примери каде стотици илјади денари се делеа кај сопартици и роднини. Ситуацијата во речиси сите битолски јавни предпријатија и установи е катастрофална. Директната одговорност за тоа има ВМРО ДПМН и кадрите на градоначалникот Тони Коњановски, сместени во директорските фотели, во управните и надзорните одбори. Комуналец е над 40 милиони денари во минус. Водовод е во минус од 21 милион денари. Паркинзи во минус од над милион денари. ВМРО ДПМН ја заглави конзулска Битола. Ова се случува секогаш кога ВМРО ДПМН ќе добие довербата од народот. Катастрофа. Заради вакво недомакинско работење, ВМРО ДПМН ја загуби поддршката во Советот на општина Битола. Разрешување на оние кои се причина за оваа состојба во управните и надзорните одбори на 6 битолски јавни предпријатија значи одговорност пред граѓаните. Јавните предпријатија мора да ги управуваат домакини и еснафи луѓе кои ја сакаат Битола. Надпартиски, стручни, управни одбори и надзорни одбори е вистинското решение во оваа ситуација.